Асфалтирани се три улици во село Град во општина Делчево. Асфалтирани се улиците Крак 2 и Крак 3 со вкупна должина од 400 метри, а финансиските средства за реализација на овој проект се обезбедени од општинскиот буџет. Финишираме со изградбата на комплетно нова улица во должина од 400 метри, со што решаваме многу важен, многу значаен проект за жителите на ова село. И со тоа покажуваме дека водиме грижа за сите наши жители, и за оние во градот, но и за оние во руралните средини. Со подобрување на временските услови, општината најави и реализација на нови инфраструктурни проекти и во останатите селски средини. Градиме по план низ целата општина, капиталните инвестиции продолжуваат со несмален интензитет, посветено работиме за да нашата општина ја изградиме по европски терк. Влогот во инфраструктурните проекти, развојот на инфраструктурните проекти е влог во услови за подобар живот на сите наши жители во нашата општина. Како што најави Трајковски, наредниот период ќе бидат инвестирани околу 9 милиони денари за нови инфраструктурни проекти.